Почитувани, Филипче не само што не смее да се отргне од Заев, туку не смее ниту од Груби. Тие се негови заложници и не смеат да се извинат. Очигледно е дека залудни се апелите на ВМРО-ДПМНЕ до СДС да се отргнат од Артан Груби и да се извинат за криминалот кој го правел, а тие му го овозможиле. СДС месец дена молчи и избра да го штити Груби, да молчи за неговите криминали и да не се извини за ништо од тоа што го правел. СДС и Филипче решиле да тонат и да останат заложници на Груби. Со години СДС беа заложници на Груби во власта. За да останат да владеат, дозволија да краде. Сега се заложници на Груби и од опозиција. Дали до толку е голем стравот на СДС од Груби или зависноста од него се префрла на други полиња, не знаеме. Но едно е јасно, Венко Филипче и СДС решија да го штитат Груби и да не се извинат за него и неговите криминали. СДС не може да излезе од деструктивната матрица заради која ја заглавија државата, ја уништија и испокрадоа. СДС со Венко Филипче останува истото што беше со Зоран Заев и Димитар Ковачевски. Ништо не смениле.